ХПВ вакцината е всушност вакцина која што штити од хуман папилома вирус. До сега оваа вакцина се дава, значи и понатаму се дава на 12 години. Девојчињата примат по две дози. Меѓутоа, веќе од оваа година се усвои и Министерството усвои да почнат и момчињата да ја примат, затоа што тоа е вирус кој што се пренесува, значи е подеднакво учествуваат, да речеме, и момчињата и девојчињата. ХПВ вакцината е вакцина која што штити од карцином на грлото на матка кај девојчињата, меѓутоа не е само карциномот на грло на матка, туку и други пет различни карциноми: карцином на ларингс, карцином на дебело црево, на ректумот, значи тоа се карциноми кои што се јавуваат и кај машки, кај девојчиња може да се јават, и токму од овие вируси кои што се потентни, кои што предизвикуваат, се поврзуваат со овие карциноми, оваа вакцина ги штити лицата кои што се вакцинираат. И денеска, у суштина, ние велиме најдобро е на 12 години да се прими оваа вакцина, кога пред да почнат да бидат активни сексуално девојчињата, затоа што на некој начин не се превенира инфицирање со овие вируси. Има голем број на серотипови на вируси на хуман папилома вирусот, меѓутоа не се сите сериозни. И на некој начин и организмот се изборува. Здрав организам знае да се избори, меѓутоа важно е токму поради овие, во оваа вакцина, значи има 4 валентни, 9 валентни, односно ги содржат токму овие соеви кои што предизвикуваат, се поврзуваат со карциномите. И на тој начин се заштитува организмот токму од тие соеви. А секако дека самата вакцина ќе даде еден вкрстен имунитет и генерално за отпорноста кон инфекциите со хуман папилома вирусот. Се даваат две дози, со тоа што ако се дадат на 12 години се две дози, меѓутоа над 15 години доколку се почне, се даваат три дози. И денеска веќе нема ни ограничување до која возраст, буквално и возрастните се препорачува да ја примат, секако дека ефикасноста е најголема доколку се прими пред да организмот се дојде во контакт со вирусот и се инфицира. Затоа што сепак е оваа вакцина, тоа се две дози кои се даваат на расстојание од 6 месеци, значи потребно е барем година дена, да речеме, да се создаде солиден имунитет кој што ќе го заштити организмот од овие вируси.